Почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија Кисименада. Во нив ќе гледате 3 нови случаи на COVID-19 во Тетово, 1 во Гостивар. Вакцинацијата според редовниот календар се одвива непречено, велат од службата за вакцинирање на здравствениот дом во Гостивар. Укината забраната за движење во шума, рекреативците задоволни од одлуката. Тројца новозаболени од COVID-19 во Тетово во изминатото деноноќие, а 26 нови случаи на ниво на држава. Министерството за здравство информира и за 36 оздравени пациенти, како и за 1 починат. Во Тетово се регистрирани уште 3 нови случаи на COVID-19 во изминатото деноноќие. Со тоа вкупната бројка на заболени изнесува 69 лица. Во Гостивар пак регистриран е 1 нов случај. Од Министерството за здравство информираа за нови 26 случаи во земјава, 36 оздравени и 1 починат пациент на 80 години од Скопје. Денеска се регистрирани 36 оздравени пациенти, вкупно до сега 337, од нив 20 се од болничко лекување, 34 кои што се лекуваат во домашни услови од Скопје, Триглав, Велес, Кочани, Проби, Штип и Штип. Инфективната клиника починал 1 пациент на 80 годишна возраст кој е лекуван на клиниката од 21 април. Во изминатите 24 часа направени се 408 тестирања, потврдени се 26 нови случаи, и тоа по градови во Скопје 11, во Куманово 20 пациенти, во Тетово 3, во Струга 6, во Битола 1, во Гостивар, Виница и Неготино исто така по 1 диагностициран пациенти, сега вкупно хоспитализирани 61, од кои што на механичка вентилација се 6. Во болницата 8 септември хоспитализирани 24 вкупно потврдени, со потешка клиничка слика 6 пациенти, кои што се на респираторна машина. Во останатите болнички установи, каде што има инфективни оделенија, каде што се хоспитализирани пациентите, согласно последните информации, нема некоја драстична промена во однос на нивната клиничка состојба. Во изминатото деноноќие направени се 408 теста, а вкупната бројка на диагностицирани пациенти со COVID-19 во нашата земја изнесува 1326. И во време на пандемија на коронавирус, вакцинацијата според редовниот календар се одвива непречено, велат од службата за вакцинирање на здравствениот дом во Гостивар. По повод Европската недела на имунизација, лекарите потсетуваат на важноста на вакцините во спречување на масовни зарази. Вакцините се една од најуспешните и најекономични здравствени мерки во светот, а имунизацијата е неопходна за да се спречат болести и да се заштити животот. Ваква е пораката од медицинските работници по повод Европската недела на имунизација, која годинава се одбележува од 20 до 27 април. И во време на пандемија на коронавирус, вакцинацијата според редовниот календар се одвива непречено, велат од службата за вакцинирање на здравствениот дом во Гостивар. Од лани за бебињата задолжителни се нови 2 вакцини, објаснува докторката Адријана Бака. Вакцина против ротавирусот, што се дава во 3 дози. Првата доза се прима на 2 месеци, втората доза на 4 месеци и третата доза се прима на 6 месеци. Втората вакцина воведена е вакцината пневмококната вакцина, која ги заштитува децата против респираторните инфекции и е многу пожелно повеќе за децата што одат и посетуваат градинки, бидејќи таму најчесто се среќаваат со тие инфекции. И таа вакцина се прима на 3 дози. Првата доза се дава на 2 месеци, втората доза на 4 месеци и ревакцинација на првата година. По епидемијата на морбили во земјава минатата година, кај родителите веќе нема толку голем отпор кон МРП вакцината.
Опфатот на деца со оваа вакцина која штити од морбили, рубеола и паротит на гостиварското подречје сега е задоволителна, оценуваат од службата. Во 2018 многу деца не се вакцинира против морбили, тоа една година покасно се покаже и се заразија многу голем број на деца од таа болест. Сега се по-сензибилни и да се вакцинираат и можеме да речеме дека е доброволна бројката што ја примаат вакцината. Поради вонредната состојба и согласно препораките да нема групирање на населението, годинава за неделата на имунизација ќе изостанат вообичаените промотивни настани, кампањи и едукативни предавања. Во службите за вакцинација со цел да се избегне истовремено присуство на голем број лица, се прави распоред и вакцинацијата се спроведува со претходна покана и со закажани термини. За прв пат во историјата, Советот на општина Тетово ќе одржи седница преку социјалните мрежи. Онлайн седницата е закажана за следната среда на 29 април. На седницата ќе има две точки на дневниот ред: усвојување на записникот од претходната седница на Советот на општината и точка за подобрување на општинските услуги. Значи, ќе има урбанистичка ревизија за општина Тетово, изработена за потребите на општина и проектот за подобрување на општинските услуги МСПИ 2. Председателот на Советот Мемети вели дека дел од проектите чија реализација била усвоена на претходните седници на Советот на општина Тетово се одвиваат, но советниците се тука да носат и други одлуки, доколку тоа од нас го побара општинската администрација. Така да, ако ќе има потреба и некоја друга одлука што е во интерес на граѓаните, ние сме подготвени да го носим истата. Нормално дека улогата на Советот е голема во градот, во носењето одлуки, пошто за проектите и за другите работи и да работи општината како што треба, значи одлуките треба да се носат во Советот, така да до сега не сме имале таква точка што би придонесувало уште во оваа ситуација и така да ние како Совет сме подготвени да носиме такви одлуки ако ни доаѓат како точки нормално. Проектите што веќе се во фаза на реализација се течат како што треба, така да уште немаме некоја друга точка што би требал да се носи во ова ситуација. Инаку Советот на општина Тетово последната седница ја одржа во месец февруари. Приведен 37 годишен жител на Скопско Студеничани во центарот на Тетово. Бидејќи се обидел да избега, полицискиот службеник испукал предупредувачки куршум во воздух. Следуваат деталите од СВР Тетово. Вчера околу 16 часот и 30 минути полициски службеници на СВР Тетово на улица Јане Сандански во Тетово привеле 37 годишник од Скопско Студеничани, по кого била распишана потерница за издржување на 6 годишна затворска казна за сторено кривично дело трговија со луѓе. При приведувањето на 37 годишникот, кој се обидел да избега, еден полициски службеник испукал предупредувачки куршум во воздух. Нешто подоцна, тој е спроведен во казнено-поправната установа Идризово во Скопје за издржување на казната. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат и дека во текот на изминатото деноноќие две лица од Тетово, двајцата малолетници, не ја почитувале забраната за движење и во присуство на нивните родители тие се лишени од слобода. Од страна на полициските службеници на СВР Тетово извршени се и контроли кај лица во изолација, 97 во Тетово и 13 во Гостивар, и кај лица во самоизолација, 88 во Тетово и 77 во Гостивар. Тетовци кои почесто ја користат Шар планина како место за одмор и рекреација и во време на пандемија ја поздравија одлуката за укинување на забраната за движење во шума. Велат дека планините се добра можност за прошетка во време на коронавирусот, кога треба да се одржува дистанца. Граѓаните велат дека планината е здравје, а пешачењето добра можност да се заборави на болестите. Задоволни се што властите одлучиле да се укине забраната, затоа што планините не се закана за ширење на коронавирусот, а во овој период од годината кога почвата е влажна, не постои голем ризик за појавување на пожари. Здравјето е во природата.
и што повише да сме во природа, толку поубаво. Повише здравје и подолг живот. Движи се за да не забраеш да ходаш и движи се да забраеш на болестите. Пешачењето е многу здраво. За нас постарите уште подобра рекреација. Едва смо чекале да се деси ова, па сега сакамо и да го искористиме максимално. Инаку министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Трајан Димковски на барање на јавното предпријатие Национални шуми и отповика забраната за движење во шума и шумско земјиште, со кои стопанисува јавното предпријатие Национални шуми, донесена на 16 април оваа година. Со промената на временските услови и пролетното развивање на вегетацијата се намалува опасноста од појава на пожари на отворено и поради ново создадените услови, нашето министерство ја укинува забраната за движење во шума и шумско земјиште, истакна од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Форумот на жени на движењето Беса денес подаруваше заштитна опрема на граѓаните. Ние како форум на жените и форум на младите излеговме на улица и излеговме на пресред на граѓаните и да ги сензибилизираме луѓето да ги носат маските и ракавиците, како прво да се заштитат себе си и граѓаните околу себе. Колку маски ќе бидат поделени? Па има околу 2000 маски, ама како што се гледа, луѓето се заинтересирани и ги почитуваат мерките и секој кога им пружиме помош, например, им даваме маски, тие го прифаќаат многу со задоволство. Поради пандемијата со коронавирусот, еден од најголемите муслимански празници Рамазан Бајрам годинава ќе се одбележува на поинаков начин, со празни џамии и молитви од дома. Апел за почитување на препораките упатија и од исламската верска заедница. Од денеска започнува Рамазан, најсветиот месец во исламот, но годинава и ова одбележување ќе помине поинаку, поради светската пандемија со коронавирусот. Заеднички молитви по џамиите ќе нема, а ова тешко паѓа за секој верник, како и за овој тетовец што го сретнавме во дворот на шарената џамија. Илми Меджити жали што годинава молитвите ќе бидат од дома, а вечерите без гости и роднини. Но за доброто на сите, вели, мора да се почитуваат препораките. Токму во времето за кланање, ние мораме да бидеме под политички час. Тоа е главното. Од другото што да ви кажам, се кланяме дома. Мора да се почитува законот и закон. Нема тука што нема никаков гостин, ни идење, ни доаѓање, ни за Бајрам, посетување, и тоа се прекинува и нека сме живи и здрави. За цело време на светиот месец верниците постат од изгресонцето за Едисонце. Џамиите пак за време на молитвите биле преполни. Дворот на познатата тетовска шарена џамија, кој вообичаено за време на светиот месец Рамазан е полн со верници, оваа година поради пандемијата со коронавирусот ќе остане празен. На молитви од дома и почитување на препораките повика и поглаварот на ИВАЗ Сулейман Реджепи, кој пак пред само 10 дена во телевизиско гостување се закани дека ако владата не и помогне на ИВАЗ, ќе ја повлечат забраната за собери, па немало сила што ќе може да се бори со пандемијата. Apeloj dhe ju lutem që t'ju përmbahani parimeve islame për shëndetin tuaj dhe të gjithë të tjerëve dhe njëkohësisht të respektojmë atë që thonë mjekët dhe ekspertët lidhur me pandemin COVID-19 virusin vetëm. По завршувањето на едномесечниот пост се слави Бајрамот, кој се смета за еден од најголемите празници. Како и дали ќе се одбележи по примерот на Великден, односно под полициски час, ќе се реши непосредно пред празнувањето.
Почитувани, тука е крајот на вестите. Почитувајте ги препораките и следете ја нашата програма. Пријатно!